Почитувани, имајќи ја во предвид целокупната состојба со вирусот ковид-19, кој во многу нешта донесе изместување на нормалното функционирање, меѓу што се вбројуваат и економските последици, како градоначалник ги давам следниве предлози за субјекти чие работење е попречено со пандемијата. Прво, ослободување од закупнина на деловни простори во сопственост на општина Битола за месеците март, април и мај. Второ, ослободување од надоместоци за комунална такса за користење на простор пред деловни простори за март, април и мај. Трето, ослободување на закупнина на градежно земјиште под објектите за месеците март, април и мај. Четврто, ослободување од фирмарина на сите занаетчии и трговци поединци на годишно ниво. Ова се дел од мерките кои ги предлагам во оваа фаза. Само по овие основи општина Битола се откажува од своите приходи во висина од над 6 милиони денари. Ова е возможно само заради финансиската стабилност на општината, што е резултат на домаќинското трошење на народните пари во изминатиот период. Дополнително, јавните претпријатија, во зависност од нивните можности, ќе дадат мерки за ублажување на последиците. Како градоначалник, денес потпишав околу 1 милион денари финансиски средства наменети за социјално ранливите семејства. И во оваа прилика замолувам: почитувањето на мерките и препораките се клучни за излегувањето од оваа криза. Ве молам, седете дома.